Како дипломатски нокаут и капитулација, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ е Христијан Мицковски го оцени билатералниот протокол меѓу Македонија и Бугарија, кој вчера го подпишаа министрите Османи и Генчовска. Мицковски смета дека протоколот ја отворил вратата за Албанија да ги почне преговорите со Европската Унија, а нашата држава да исполнува бугарски желби. Тој посочи дека за Македонија да ги почне преговорите, ке треба да ги вметне бугарите во уставот и повтори дека ВМРО-ДПМНЕ тоа нема да го дозволи. Генчовска ни даде пример дека не го признава македонскиот јазик. Дали ние реципрочно ќе одговориме дека не го признаваме бугарскиот јазик? Генчовска бара да бидат бугарите дел од преамбулата и од нормативниот дел во уставот, а истовремено бара ние да се откажеме од нашите македонци во Бугарија. Дали е тоа реципроцитет? И можам да ви редам уште многу вакви примери. И во делот на историските факти, и во делот на промена на учебниците и така натаму. Но во суштина зборуваме за дипломатска капитулација и нокаут и отворена врата за преговори на Албанија, а уште дополнително подзатворена за Македонија. Со блокадата за уставните измени, Мицковски смета дека ќе може да се промени преговарачката рамка, а во однос на најавите за референдум и зошто не се отпочне веднаш постапката за собирање подписи, истакна дека се уште трае анализата и консултацијата со експерти од областа. Предлог преговарачката рамка останува предлог преговарачка, не е усвоена. Ние бараме истата да претрпи измена во членот 5, алинеја 4, каде што таа сега ваква каква што е, се повикува на билатералниот договор и протоколот кој што го подпише Бујар Османи и протоколите кои што ќе ги подпише. Тука треба да ја бараме суштината во се тоа. Но за да дојдеме до суштината, ќе ми дозволите да ги завршам консултациите со луѓе кои што се сепак експерти во уставното право, во ваквиот начин на изјаснување, за референдуми и така натаму. На прашање зошто ВМРО-ДПМНЕ во собранието не гласаше против заклучоците за францускиот предлог, туку пратениците излегоа од салата, Мицковски одговори дека тие јасно кажале дека се против, но не сакале да легитимираат политичко дивење и насилство кое нема врска со иднината на Македонија.